До каде е постапката за намалување на изборниот праг за изборите? Јас го сообщив пред некој десетина дена тоа што го знам од парламентот, а и го потврдив дека е така. Парламентарните групи разговараат и кажи речи се договорени дека треба да го прифата тоа што го слушнаат граѓаните, а тоа е реакцијата дека е превисок прагот. Веројатно ќе го симнат на 1% или воопшто ќе го нема прагот. Јас ги охрабрувам како проценуваат, како е најважно, најдобро, како препорачува ОПСЕ. ОПСЕ препорачи комплетно унифицирање на прагот. Тие не играат со бројката или процентот на праг, но гласноста на помалите, на помалку бројните е важна и затоа треба да ја слушнеме. И ја охрабрив парламентарната група на парламентарното мнозинство да конвергира кон прифаќање на послабите, помалите, за да може да рамноправно учествуваат на изборите. Така да очекуваме да веднаш после 16-ти, од кога парламентот ќе продолжи да работи, да биде донесен измените и дополнувањето на изборниот закон. Меѓу другите работи е тоа, а тоа е намалувањето на прагот за поднесување на кандидатски листи на 1% или воопшто да го нема. А процентот за отворените листи од 3% за неуспешниот совет, советци кои ќе добијат најголем број на гласови, останува? Предлогот во законското решение, како што беше предложено, е вграден внатре, но малите политички партии реагираат заради тоа што се стават во нефер и неравноправна позиција. Големите партии, СДСМ, ВМРО, ДПМН, ДУИ, Алијанса го слушнаа тоа, имат разбирање и веројатно преку амандман ќе се интервенира за отворените листи да се одложат до одреден период, додека не биде комплетиран заедно и моделот на парламентарни избори, преку една изборна единица и слично, а да се утврди пред се и прагот. Проблемот на отворените листи, верувам и кај помалите партии, не е тоа што ќе бидат отворени и граѓаните директно ќе кажуваат кој советник е поприфатлив за народот, па ќе се качува горе на листата. Проблемот е прагот од 3%, за кој што дел од поголемите партии инсистира да биде, а со таков праг помалите партии буквално го немат акумулацијата на гласови во самата општина за да може да очекува да се качат горе, односно би биле деградирачки, би се симнале доле. Значи, да очекуваме дека законот ќе биде донесен. Да, очекуваме таа недела од 16 до 20 дека законот ќе биде донесен во собранието, така барем сум информиран од координаторот на пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата.